kadetski reprezentativac, da. Makedonije, međutim igraš i za kadetskiot tim na Visina, koji ovaj vikend го чека битка за титулата. Па да, играме во Саводо со Пелистер 2 и ако победиме, ќе се бориме за повтор за трофеи и да бидеме втор пат шампиони. Ако бидете повтор пат шампиони, тоа значи дека ти годинава две титули. Да, да, ја и останалите играчи што се кадети. Успеавте да се посилите во Суперлига. Беше ли напорно оваа сезона? Без ни еден изгубен бод стигнавте до... Да, да, но беше многу напорно, многу тренинзи и... Веруваше ли во... Не, никој не веруваше во тимот. Мислам дека без изгубен бод да влеземе во Суперлига, никој не веруваше во тоа. Не му успеало до сега на никој. До сега на никој. Почекам, има уште три надпревари кои се од ревијален карактер, но верувам дека да ги одиграте... Тренираме да ги победиме и да влеземе без изгубен бод во Суперлига. Так, кој надпревар беше најтежок? Еве, Ивица рече со Радовиќ тука во Велес. Со Радовиќ тука во Богданци во гости, така те бавме една разлика последните 20 секунди. И тие два, другите беа малку полесни, ама пак. Какво е чувството, кажи ми? Еве, ти си млад ракометар, на почетокот на твојата кариера имаш еден успех. Се надевам дека така ќе ти се развива кариера. Како се чувствуваш? Па, многу убаво, со ваков тим да работиш, со вакови тренери, со ваков играч како Вици Илиев. Ти благодарам на овој разговор, ти посакувам успех и еве на крајот можеш да ги повикаш навивачите за 31 мај овде во салата кога ќе се прославува титулата. Па да, ве повикувам цел град, цел Велес, заедно да прославиме успехот на тимот.